страна на независниот советник Виктор Цветковски беше даден предлог на другарката Мара Нацева да ѝ се додели награда за животно дело. Предлог кој по ниедна основа не можеше да биде прифатен. Во текот на седницата, Цветковски ги обвини советниците од Социјалдемократски сојуз на Македонија дека се виновни за неприфаќањето на предлогот. Оваа прилика ќе ја искористам да му објаснам на граѓанинот Цветковски што пишува во член 4 од службениот гласник на општина Куманово, која третира наградата за животно дело. Цитирам: „Наградата за животно дело може да се додели на поединец кој со својата долгогодишна и перманентна истражувачка и творечка работа постигнал исклучителни и врвни општо признати и применливи резултати во разни области од општествениот живот, а кои се од широко значење за општината, Република Македонија и пошироко.“ Како партија сакаме да се извиниме на семејството на другарката Мара Нацева и сметаме дека нејзиното име и дело се злоупотребуваат за собирање на политички поени од страна на ситни политички профитери како што е Виктор Цветковски. Социјалдемократски сојуз на Македонија секогаш ги ценел и ќе ги цени народните херои. Почитувајќи го делото и ликот на овој народен херој, како партија ќе дадеме предлог за истата да биде прогласена за почесен граѓанин на град Куманово. Благодарам. Дали, почитувани, имате некои прашања?